Во минатото сте имале позитивен став кон врските, сте биле млади, невини, среќни, ентузијастични, како мало кутре. Имало можност за некоја нова и возбудлива романса. Важно е одржувањето на баланс во животот. Повеќе елементи да ви бидат активни, за да не ви се сруши сѐ ако врската ви киксне ненадејно. Повторно во сегашноста, советот е одржување на баланс, бидејќи картава ми покажува нешто многу сомнително. Ако сте слободни, во потрага по љубов, отворете го срцето и заборавете на лошите љубовни искуства од минатото. Дајте и шанса на љубовта. Во иднина влегувате во секоја врска постепено, ги запознавате подобро, па дури и да мислите дека е вистинскиот, не се брзате. Ако не ги бива, бргу ќе раскинете. Долгото инвестирање во погрешна личност не е паметно. Со вистинската личност работите ќе ви одат полесно.